Епа, друштво вечерва на моје големо задоволство, верувам и на ваше, едно од ретките особи кои што се имат задржано толку долго на јавната сцена. Многу ми не ја знаат по незиното квиз шоу. Во многу наврати се има појавено во бекстејдж, нели, по различен повод. Е, моментално и можете да видите за кога станувам збор. Вечерва во бекстејдж читаме интересни твитови со Лила Филиповска предсека и посакам добро вечер и добре дојде. Здраво, стојам до тебе и до екипата на бекстејдж и до вашите редовни гледачи. А и мој се надевам исто времено. Кажи ми, дали си спремна да читаме заедно твитови од сите оние луѓе кои што напиша и пишуваат за тебе? А јас да те прашам, дали ти мислиш дека после 25 години работа јавна и 25 години разноразни муабети, коментари, твитови, дека сега ќе се потресам? Значи, буквално можеме да читаме се што ќе видиме. Сакаш читај, многу ми е гајле. Да не се заборави на битното. Ако сакаш те да те сакаат, оди продавај сладолет. Така што, логично, јас сум избрала една професија која што е јавна, која што е, дозволува секој да те гледа, да те коментира. Ти си натацна, во случајов и јас и ти, нели? Така што мораме да бидеме подготвени за вакво нешто. Некој ќе те фали, некој ќе те куди, се е тоа дел од работата. Првиот вика вака, да не ја фати пубертет на Лила, лицево страшно е, ќе ти дам и да погледнеш. Па не знам, ја овде гледам една прелепотица реално, тоа е прва работа. Второ, од пубертет реално не сум ни излезена, прашањето значи е илузорно. А дека ми лицево страшно, види се. Веројатно ова била ова емисија од летово. Да се разбереме, не се правдам, него кажувам дека од летово. Рефлектори 200 степени, климите не може да постигнат. Се гледа дека ми е светнато лицето малку. Шминката веројатно ова се стопила малку. Меѓутоа добро, тоа е работа на вкус. Јас се надам дека ова тоа што го напишала е сигурно прелепотица, така да битно е твоето лице да биде убаво. Некогаш треба да си Лила, а најчесто банкерот. Ја би кажала сепак да бидете Лила, подобро ќе ви биде. Мојот живот е навистина интересен, така што. Значи во принцип не е се во парите, тоа додоаѓаме до таков заклучок. Ненаспаната убавица вика кога бев, а кога убава жена кажува глуп виц, ќе се смееш, што ќе праиш, Лила? Абе види се, од толку вицеви, од толку муавети кои што ги правиме, претпоставам дека тоа за некоја емисија конкретно овој коментира. На крајот на кришата хуморот не е универзален, така што ако на тој некој тој вице му бил глуп, на некој му бил интересен. Така што ќе чекам да ми се јави он да ми раскаже или она која и да е, некој интересен вице, па јас да се изнасмеам. А благодарам за комплиментот дека сум убава жена, така што па гледаме тоа, што не да ме слушаш. Скопски фестивал заврши и ташните на Лила се распродадоа за еден ден, е па што друг еден македонец да посака. Па беше само, не знам се, она се распродале за еден ден, тоа беше одамна, ова е нешто, или е стар твитот, или дечково, Кристина, се извинувам, ова е девојка, само сакала да биде интересна. Нено вика што е интересно помеѓу Маленко и Лила. Двајцата заедно имаат повеќе прстени од Коби Брајан. Мислам дека е Наташа Беквалац на шија и двајцата. Меѓутоа, колку пати... Моментално си со два. Маленко колку беше? Пет пати мислиш. Маленко, пријателе, ќе морам многу да се потрудам ако сакам да те стигнам, ама мислам дека не сакам. Дека му е со среќа. Така што да, овој твит ми се допаѓа, мада исто така повторно нешто веќе чуено. Не се многу инвентивни, што име? Вика, еве нешто ново. 2 септември ова е. Вика, Лила Филиповска, подалеку ќе ми го пукнете силиконот. Како се вика дечково Владко? Затоа гледаш до кај му е микрофонот на Стојан, камерата е многу подалеку. Ворејте, дечко, само не си го видел ти силиконов. Може само да пишуваш. Вампирка вика ова, па Лила како ја носи тој до кола, мислиш Джейло поминува. Чека, ова вампирка на мене се однесува или она е вампирка? Она е вампирка, драго. Шо бе, девојче вампирка, си се нарекла. Ова, па Лила, како ја носи тој до кола, мислиш Джейло поминува. Па да. Јас ќе кажам, само нека ме гледаат и нека пишуваат, само нека не ме заборават и да стават убави слики. Кажи ми, дали некогаш луѓето кои што пишуваат за тебе, без разлика дали тоа било на Твитер или на било кој друг социјален медиум, дали некогаш си добила желба да видиш кој се наоѓа другата страна на тастатурата, кој е тој кој што си дозволува да се дрзне да напиша такво нешто? Порано да, кога нели се појавиа на социјалните мрежи, медиуми и баш онака, знаеш, нели се коментарите на сите, да, лесно е да пишуваш за тастатура и така натаму. А сега веќе не, затоа што дозволено има, им се може.
Така што, да бидам искрена, не ги ни читам. Тоа е еден совет од мој пустар колега кој што кажа дека само така една јавна личност може да се заштити или зошто да се ствараш ти нервози ова за некој човек кој што добро знаеш дека ните ни знае. Според тоа што го пишува, знаеш дека нема врска. Единствено што знае за тебе е твоето име и презиме. А јас со моите презимиња ги спомнив, дури ни презимето не ми го знаат, многу често ме прашуваат. Така што јас ќе кажам навистина дека нити ги читам, нити сакам да знам кој се, уште еднаш ќе кажам се додека тие знаат јас која сум. Нема потреба да знам кои се тие. Јас сум Стојан, ова е Лила. Ние остануваме да го допиеме кафето, а на вас што ви преостанува друго освен да пишувате?